Овие локални избори ќе бидат со еден од најголемиот број на независни кандидатури. Дури 25 независни кандидати за градоначалници и 57 листи за советници ќе влезат во трката за престојните локални избори. Откако вчера до истекот на рокот беа собрани потребните подписи. Ова го сообшти од Државната изборна комисија од каде вела дека и покрај тоа работата се уште не е завршена. Кандидатурите дополнително треба да се достават до општинските изборни комисии за каде се кандидираат, кои треба да оценат дали се валидни. За градоначалник независни кандидати успеале да соберат потребни потребните подписи 25 кандидати, додека што се однесува до групите избирачи кои сакаат да поднесат листи на кандидати за членови на Совет, вкупно успеале да собират подписи 57 групи избирачи. Обштинската изборна комисија потоа ги цени сите документи и донесува соодветно решение во однос на, на истите може да ги потврди листите, може да ги врати на корекција или пак може да ги поништи листите со решение доколку се недостатоците се такви што не можат да бидат отстранети. Во исто време се уште се чека да пристигнат и така наречените фингерпринтови чие испорака веќе доцни. Најавена е првата пратка од 200 апарати да пристигне деновиве, кои ќе се користат за обука на изборните комисии, а дополнително посебна PR агенција ќе изработи видеоспотови за тоа како граѓаните ќе гласа со апаратите со оттисок од от прст Портпаролот Чабани вели дека во наредниот период ке се врши и префрлање на базите на податоци од МВР до ДИК. Во континуитет се вршат средби со релевантните институции, во случајот со Министерството за внатрешни работи. Фактички апаратите се офлайн апарати, нема никакво поврзување, туку само полнење на базите на секој апарат засебно со соодветните податоци за избирачкото место за, за каде што ќе биде наменет апарат. Се работи за офлайн се работи за однапред подготвена база однапред поделени податоци согласно лицата кои се дел од одреденото избирачко место како во случајот со сликите од гласачите кои беа инкорпорирани во избирачкиот список. Шабани информираше дека досега над 9000 граѓани извршиле увид во избирачкиот список во подрашните одделенија и канцеларии. Тој ги упати избирачите дека проверката на податоците може да ја направат и преку веб страната на Државната изборна комисија, а доколку има неправилности може да поднесат барање за измена или дополнување на податоците.